Почитуван градоначалник на општина Радовиш. Почитуван преседател и членови на Советот на општина Радовиш. Почитуван пратеник во Собранието на Република Македонија. Почитувани председатели на општинските организации на Сојузот на борците и Сдруженијето на пензионерите. Почитувани присутни од семејството на Делодане Трајков, драги гости. Оваа година се навршуваат 70 години од ослободувањето на општина Радовиш. 70 години напорна и посветена работа за изградбата и развојот на Радовиш. За прославата на овој значаен јубилеј, општина Радовиш во соработка со општинските установи Центарот за култура Ацо Караманов и Народната библиотека Браќа Миладиновци подготвија програма која всушност ја започнуваме на ова прекрасно место на планината Плачковица, на која сме дојдени да му оддадеме почит на еден од нашите најзаслужни граѓани за дочекувањето на нашата слобода, Делодане Трајков. Го повикувам председателот на општинската организација на Сојузот на борците, господин Стојан Чулукаров, да ве поздрави. Би сакал да ве поздравам сите присутни, а особено гостите кои ни укажува посебна чест еве на овој денешен наш настан, да бидеме сите присутни и да го прославиме денот со отварањето на споменикот на Делодане Трајков. Наиме, оваа иницијатива потекна уште минатата година, 2013, кога на 7.7. се собравме тука негде околу 300 луѓе и кога беше градоначалникот господинот Сашко Николов импресиониран како од присуството, така и од човекот кој го носи овај споменик и кој е носител на делегат на АСНО. Таа импресија од страна на градоначалникот одма произлезе за идеја да се тука ова спомен место облагороди со архитектонско решение, на начин кај што доликува на една таква личност. И така, еве денеска сме собрани да му оддадеме почит на Делодане Трајков, а наиме Делодане Трајков на сите нас ни е познат, зашто најмалку 2 пати во годината доаѓаме тука, еднаш лично на него да му оддадеме почит, а вториот пат доаѓаме за негде на 19 декември, времето денот кога е формиран првиот Плачковички партизански одред. Така да овде се собираме и ликот на Делодане Трајков на сите нас ни е познат, за тоа што бил човекот кој бил набраникот на слободата за ова што македонскиот народ денеска го има како држава. Почитувани присутни, со илинденскиот аманет и со мислата на големиот македонски син Гоце Делчев, дека смртта не е страшна кога ги откупува животот и слободата на еден народ, македонските борци се заложуваа и жртвуваа за целосно политичко, духовно и културно ослободување на Македонија. Еден таков борец и херој на нашиот град, но и херој на Македонија е и Делодане Трајков. Чуварот на Плачковица и неуморен борец, кој го положи својот живот на олтарот на слободата, бранејќи ја партизанската болница и животите на луѓето во неа. Горди на делата на Делодане, по повод 70 години од ослободувањето на Радовиш, денес свечено го откриваме неговиот спомен парк на планината Плачковица, на местото каде што беше погубен. Спомен паркот е модерно уредено катче со кое сакаме барем за дел да му се одолжиме, да му оддадеме почит, да му покажеме дека ние идните поколенија го следиме неговиот идеал и дека неговата жртва за слободата на Радовиш и Македонија не е залудна. Нека ни е честит јубилејот 70 години слободен Радовиш, а делото на Делодане Трајков нека биде потик за наши идни победи. Кој е Делодане Трајков? Еве да ни кажете вие како негов внук. Како личност. Роден е у село Шиповица на 20 септември 1880 година. Потекнува од земјоделска фамилија. Негови деца се еден син и повеќе ќерки. На кој начин бил вклучен во Народно-ослободителната борба? Народно-ослободителната борба бил вклучен со неговите фактички прогресивни идеи. Прво поради тоа што брат му негов, Стојмен Трајков, како поучен, социјалист, член на ВМРО и слично, му давал добри насоки за состојбата денес на Шкојш.
поради тие идеи напредни, фактички двојцата биле неразделни другари, ако биле браќа. И тие идеи се фактички од него повеќе потекнани. А во неговото учество фактички дојдело поради наминувањето на Плачковиќкиот одред, Гевгелиско-Плачковиќки одред, по теренот на село Шипковица. Тука се му вклучува и тука му остават и ранени партизани да ги гледа, што ги изгледал сите, и ден денеска му се захвални тие луѓе, по Скопје, по Гевгелија и така натаму. Секое дело што има значење, во одреден период мора да продолжи и понатаму. Меѓутоа, за да продолжи, треба да се обноват и сваќањата и идеите. А споменикот, како таков, како што беше, фактички беше нешто што недалеко не биде. Меѓутоа, сега е направен сосема како што личи. И дедо до трајно ќе остане трајно. Почитуван градоначелник на општина Радовиш, почитуван председател на Советот на општина Радовиш, почитувани членови на Советот на општина Радовиш, почитувани представници од државната и јавната администрација, почитувани представници од политичките партии во Република Македонија, почитувани присутни. Добар ден и добро ни дојдовте на свеченото откривање на спомен плочата во чест на паднатите борци за народно-ослободителната борба на Република Македонија во село Војславци. Во склоп на празнувањето на јубилејот 70 години од ослободувањето на градот Радовиш, денес, како дел од програмата за одбележување на овој празник, се наоѓаме на оваа место со цел да им одадеме почит на луѓето кои со својата пожртвуваност и храброст, но и со своите животи го дале она што е најценето — слободата. Слободата на нашата општина, слободата на нашата татковина. Овој спомен парк е уште еден доказ дека општина Радовиш на чело со градоначалникот Сашко Николов грижливо и одговорно се однесуваат кон спомениците од минатото, оддавајќи им почит на јунаците и хероите кои ги дала нашата општина. Почитувани присутни, го повикувам да ве поздрави председателот на местната заедница на село Војславци, господинот Гоце Илиев. Почитувани граѓани на село Војславци, почитувани гости, огромно е задоволството денес да се биде присутен во село Војславци на свеченото откривање на спомен плочата на паднатите борци од НОБ и паднатите борци од илинденскиот период. Спомен паркот на борците во Војславци представува прекрасно место за одмор и рекреација за сите генерации и место каде што новите генерации ќе можат да се запознаат со имињата на паднатите борци и нивните дела. Војно сакам да искажам голема благодарност до општина Радовиш за обновата на овој спомен парк и тоа нека представува мотивација за повеќе проекти во населеното место Војславци. Во името на Сојузот на борците и нивните поддржувачи од општините Радовиш и Конче да ви се обратам со оваа денешна наша свеченост на која се собравме да го откриеме овој за нас многу значаен споменик. Најнапред дозволете ми да го поздравам присуството на сите гости, а посебно да го истакнам доприносот на градоначалникот, чија идеја беше на градоначалникот господинот Сашко Николов, чија идеја беше да ова како споменик, како спомен обележи, како спомен парк го дадеме во функција на граѓаните, а во исто време и да се потсеќаме за нашето историско минато. Посебно би сакал да го истакнам залагањето на сите нас во обликувањето на овој споменик, при што се договаравме низ целиот процес на неговото проектирање, како и изведбата, што денеска еве го има овој облик. Овој споменик представува сеќавање на загинатите наши граѓани од оваа село од времето на почетокот на претходниот век, односно пред 100 години во борбите на Смрдешник, и тоа на загинатите борци Ристо Јованов Ристов, Илија Ристо Манев, Ангел Дончев Божинов, Божин Богатинов Јованов, Спасе Стевков Костадинов. Споменикот исто така го опфаќа и времето на народно-ослободителната борба 41-45 година, при што од оваа село го има дадено животот за оваа денеска што го живееме борецот Алексо Николов Илиев. Да кажеме неколку збора и за баба Паца, тоа е жената која
во времето на пружењето на населението на отпор против турскиот аскер ги помагала комитите од оваа област со храна и со облека. Нека им е вечна слава на загинатите кои ги дале своите животи за ова што денеска ние го живееме. Почитувани присутни, големо задоволството е во чест на јубилеот 70 години Слободен Радовиш да бидеме присутни на свеченото пуштање во употреба на ова спомен обележје во селото Војславци. Ова е тенденција на општина Радовиш да, градејќи ја сегашноста, трасирајќи го патот кон подобра иднина, секако да не ја заборавиме историјата и да не го заборавиме минатото. Напротив, минатото да ни биде поттик и мотив за сите достигнувања и сите идни победи во наредниот период. Јас сум убеден дека ова е само почеток на многу проекти кои што за брзо време ќе отпочнат или ќе ги довршиме во селото Војславци. Бидете убедени дека тенденцијата на стварање на дела општина Радовиш ќе ја продолжи и во Војславци и генерално во општината Радовиш. Да сте живи и здрави и да ни е честит јубилеот 70 години Слободен Радовиш. Дедо Марко и представникот од Сојузот на борците од село Војславци, господинот Илија Илиев, да повелат на свечено откривање на спомен плочата. Поедете. Чувајте го ова што го создадеа идните генерации, што животите ги дадоа по патиштата, по шумите и голема одштета претрпееме. И знајте дека Македонија има сега држава, има валута што никогаш не е имала од идните години. Дедо Марко беше ученик на поранешната Југославија, старата, и учееме само на српски јазик. Не смееме да кажеме за Македонија ништо. Драги присутни, во името на Сојузот на борците од општините Радовиш и Конче, дозволете ми на сите да ви го честитам денот на ослободувањето на Радовиш 6 ноември. При тоа би сакал да го поздравам присуството на нашите ценети присутни гости, и тоа градоначалникот на општина Радовиш, господинот Сашко Николов, председателот на Советот на општина Радовиш, господинот Никола Мијовски, директорот на рудникот со кој ни е чест еве овај пат да го споделиме празникот, господинот Николајчо Николаев, представниците на политичките партии, и тоа на ВМРО ДПМН е господинот Драги Миленков, општинската организација на СДСМ начело со председателката Милевка Ѓоргиева, општинската организација на Демократскиот сојуз од Радовиш, начело со председателот Страхил Гавритов, председателот на Дружење на пензионерите Јордан Костадинов, сите заедно еве да го прославиме денешниот ден со пригодната програма која ни е доставена и по која ќе се раководиме. Повеќе време пред настанот 6 ноември на просторот на Македонија, па и на општината, целокупно е организиран народот на во вид на илегалци и осамени одреди, а покасно и организирани воени формации. Така, например, главниот штаб на Македонија издал наредба на 51-та дивизија која действувала на овој простор да избие на патните правци и исте да ги затвори на релација од Дојран, Гевгелија, Струмица, Демир Капија во продолжение према Берово и према Штип. После ослободувањето на Радовиш отпочнува обновата на земјата, а со тоа и обновата на нашата општина. Во текот на целата народно ослободителната борба, целиот простор на заедничката Социјалистичка федеративна република Југославија, па и на нашата општина, загина купно негде околу 89 борци, кои директно учествувале во униформирани, како и голем број на цивили. Нека им е вечна слава на сите кои загинале и го дале својот живот за одбрана на ова наша татковина. Дозволете ми во името на Сојузот на борците од општините Радовиш и Конче да ве поздравам сите присутни и да најавам дека како секоја година и оваа година на денешен ден, на денот на ослободување на Радовиш, го посетуваме споменикот на нашиот сакан Сашко Соколов, кој во 2001 година загина во одбрана на татковината. При тоа би сакал да
ја искажам неговата жртва и тоа што ние секоја година традиционално овде се собираме и понатаму ќе продолжиме со цел да неговиот живот ни биде како една звезда водилка, како треба да се дава допринос кон државата и кон нашите патриотски интереси. За таа цел ќе положиме свежо цвеќе. Како дел од празнувањето на јубилејот, 70 години од ослободувањето на општина Радовиш, денес, на наше огромно задоволство, се наоѓаме на овој капитален спортски објект, кој представува уште еден доказ дека општина Радовиш, начело со градоначалникот Сашко Николов, се грижат за вистинскиот развој на општината, за правилните насоки на младите и спортот, за одделување од модерните пороци и за водењето на здрав живот. Особена чест ми представува денес да го отвориме нашето игралиште. Целиот проект кој што го изработи Евтимов Доел е финансиран делумно од училиштето, а поголем дел од општината, односно од градоначалникот и советот на општината. Објект за кој што можеме да се пофалиме дека е најдобар во нашата држава, да се трудиме да го одржиме и да спортуваме. Бидејќи времето поминато пред компјутерите не гради здрава личност. Особено е задоволството на овој јубилеј 70 години од ослободувањето на Радовиш да се биде присутен на оваа свеченост кога ќе го пуштиме и официјално во функција оваа мултифункционално игралиште. Ова е само еден од низата на проекти кои што општина Радовиш во последната година и пол дена го реализира во делот на спортот и создавањето на услови за спорт и рекреација. Претходната година реализиравме многу мултифункционални игралишта во населените места. Создадавме услови за развој на општинската лига. Поддржавме многу спортски клубови како што е ракометниот клуб, фудбалскиот клуб. Финансиравме во изградбата на градското фудбалско игралиште, односно градскиот стадион. Денес ќе го пуштиме оваа мултифункционално игралиште. За брзо време ќе пуштиме уште едно мултифункционално игралиште во дворот на Никола Карев и за неколку денови ќе пуштиме и спортската сала во Крсте Петков Мисирков. Тоа се делата на општината Радовиш, но ние тука не застануваме. Апсолутно и понатаму ќе бидеме посветени сите спортисти, сите спортски работници и сите услови за спортот и понатаму да имаат силната поддршка на општината Радовиш. Да сте живи и здрави сите и вакви и слични проекти во идниот период заеднички да ги пуштаме во употреба и да бидат во корист на сите нас. На задоволство и мое и на сите присутни и секако на сите радовишани, нови јубилеј 70 години од ослободувањето на Радовиш, имавме задоволство да го пуштиме во употреба мултифункционалното игралиште во дворот на гимназијата Коста Сусинов и навистина чувството е преголемо кога го гледам изразот на спортистите, на спортските работници, инаку ова игралиште е финансирано во заедничка соработка од општината Радовиш и гимназијата Коста Сусинов или вкупната инвестиција која што е реализирана во делот на мултифункционалното игралиште е некаде над 10 милиони денари. На иницијатива од нашето училиште на изработен претходен проект за повеќенаменското игралиште и со добро волја на општината, на градоначалникот и на советот на општина Радовиш ги дополнија финансиските средства кои што ни беа потребни за да може да го изградиме ова прекрасно повеќенаменско спортско игралиште. Значи, самото игралиште се градеше околу една година со цел да може да бидат запазени вкупно и временските прилики и рамките за кои што требаше да биде изградено. Значи, морам да се пофалам дека ова повеќенаменско спортско игралиште со ваков квалитет и вакви услови за играње е единствено во Републиката.
Госпоѓа Тадирова, дали ќе биде наменето само за учениците од средното општинско училиште или ќе може и други екипи да тренираат? Значи за време додека трае наставата ќе може да го користиме ние учениците, мислам нашите ученици од средното училиште, исто така и учениците од основните училишта, бидејќи штета е ваков прекрасен објект да не се користи за спортски намени за учениците, бидејќи днината во спортот се нашите ученици, додека пак во часовите кога нема настава, исто така ќе може да го користи и широката јавност. Кој ќе биде задолжен за одржување на истото? Па општината со јавно-приватно партнерство ќе може да стопанисуваат со спортскиот терен. Почитувани присутни, добро вечер. На почетокот дозволете ми да ја соопштам одлуката која како единствена точка на одржаната свечена седница ја донесе Советот на општина Радовиш. По повод празникот 6 ноември и јубилејот 70 години од ослободувањето на Радовиш, Советот на општина Радовиш ја донесе следната одлука за доделување на општински признања и награди. Добитници на 6 ноемвриска плакета за 2014 година се Ванчо Тарабунов за особени достигнувања во областа на музичкото творештво и афирмација на општина Радовиш. Борис Чапов за особени достигнувања во областа на новинарството и афирмацијата на општина Радовиш. Јордан Костадинов за особени достигнувања во работата и развојот на Сдруженијето на пензионерите и афирмација на општина Радовиш. Посхумно плакета на дедо Дане Трајков за учество во народно-ослободителната борба на Република Македонија. Плакетите ќе бидат доделени на Свечената академија по повод јубилејот 70 години Слободен Радовиш. А сега ве молам еден аплауз да го поздравиме хорот при средното општинско училиште Коста Сусинов, кои ќе ни изведат познатата Дафино вино црвено, со што всушност ја започнуваме и Свечената академија. Почитуван градоначалник на општина Радовиш, почитуван председател на Советот на општина Радовиш, почитувани членови на Советот на општина Радовиш, почитувани пратеници во Собранието на Република Македонија, почитувани представници од општествено-политичкиот и стопанскиот живот од општина Радовиш, почитувани гости, дами и господа, добро вечер и добре ни дојдовте на Свечената академија по повод празникот 6 ноември и јубилејот 70 години од ослободувањето на Радовиш. Во текот на сите овие 70 години слобода, Радовиш доживеа вистински развој во сите сфери од општествениот и економскиот живот. Благодарение на напорната работа и огромна посветеност на граѓаните кон градот, но и на градот кон потребите на граѓаните, денес слободно можеме да се чувствуваме гордо на нашата општина, но сето тоа да ни представува и дополнителен поттик за понатамошни заложби и активности за подобрување на благосостојбата и животот во нашата општина. Почитувани присутни, ве молам на почетокот со едноминутно молчење да им одадеме почит на загинатите борци за слобода на општина Радовиш. Дами и господа, дозволете ми со особена чест да го повикам градоначалникот на општина Радовиш, господинот Сашко Николов. Почитувани сограѓани, ценети гости. Секое големо достигнување пред да се оствари е само сон. Слободен Радовиш, слободна Македонија. Пред 70 години тоа беше сон на генерации и генерации наши предходници. Денес се нарушуваат 70 години од кога жителите на Радовиш ја дочекаа и ја славеа слободата. Од тој ден Радовиш пулсира како слободен град и се движи по патеката на својот постојан развој.
Тука сме уште еднаш да ја оддадеме нашата длабока почит кон сите оние кои го дадоа својот живот за слободата на градот и на сите преживеани борци кои пред нас и овој пат сведочат за еден од најсветлите датуми од историјата на нашиот град. Дозволете ми на самиот почеток од името на сите нас да им изразам голема благодарност на сите кои учествуваа во остварувањето на тој сон. На нашите предци кои го почувствуваа духот на слободарското време и се ставија во служба на својот народ за нашата слобода. Почитувани, сите народи имаат своји големи историски датуми и настани. Сите градови имаат своји приказни што ги раскажуваат со каците како сведоштво за едно време, за едно миното кое не прави горди, но уште повеќе го потврдува нашиот идентитет создаван и граден врз ветромените на историјата. Значајните датуми ја обликуваат свеста на граѓаните и ги проектираат патиштата по кои се движиме. Тие се и паметник за времињата што поминале, но и најголем потсетник за одговорноста што ја имаат генерациите, соочувајќи се со настаните кои што доаѓаат. Денес, откако слободата и независноста е достигната, борбата продолжува. Но таа е борба за посилна општина, за побогата општина, за поквалитетен живот на сите граѓани, борба за нови и поинакви успеси. Се што градиме и создаваме, го правиме со цел Радовиш да биде померка на Радовишани, да овозможиме во него да растат и работат граѓаните што својата иднина и иднината на своите деца ја гледаат тука. Радовиш има иднина и таа иднина ние неуморно ја градиме. По примерот на сите кои се бореле за денешната слобода, да ја продолжиме денешната битка. Битката на нашата генерација, битката за поквалитетен живот, за повисок стандард, за просперитетна и прогресивна општина. Затоа градиме и создаваме. За краток период, имајќи ја поддршката на Советот на општина Радовиш и секако на тимот на соработници во локалната самоуправа, успеавме да реализираме повеќе проекти од инфраструктурата, образованието, културата, спортот, односно од сите области каде што општината има надлежност. Реализиравме проекти кои ја промовираат историјата на градот, обезбедуваат нов лик на градот, представуваат решенија за долготрајните проблеми и проекти кои ни даваат за право да бидеме убедени дека нашите зборови имаат темел. Почитувани присутни, дозволете ми на сите кои сте денес овде да ви го честитам овој голем јубилеј, 70 години Слободен Радовиш. Да ни се множат јубилеите, да ни растат успесите со добра мисла, со добро здравје и верба во Бога да прославуваме уште многу значајни датуми за Радовиш. Да сте ми живи и здрави. Господинот Ванчо Тарабунов да ја прими плакетата за особени достигнувања во областа на музичкото творештво и афирмација на општина Радовиш. Господин градоначалник, председател на Советот на град Радовиш, советници, блиски мои пријатели, сограѓани, роднини, дел од семејството, дел од пошироката јавност на град Радовиш, па и од подалеку. Значи да се радувам нова плакета, нова признание, новој мој, би рекол, коректор на сето мое наназад случување. Не можам и немам право себично да се радувам сам, а да не го споделам со моите корени, моите предци, моите родители, мојот брат ми Димитар, сестра ми Зага, моето семејство, моите блиски роднини, вас, моите драги радовишани, и навистина тогаш е исполнето радувањето кога ќе го споделам со вас сето ова мое вечерешно радување. На сцената го повикувам членот на семејството на господинот Борис Чапов да ја прими плакетата за особени достигнувања во областа на новинарството и афирмација на општина Радовиш. Најпрви сакам да ви ги пренесам благодарноста и поздравите во името на мојот татко Борис Чапов. Мојата чест и гордост ќе беа уште поголеми доколку оваа награда беше врачена лично на мојот татко, но за жал неговата моментална здравствена состојба
не го дозволи тоа. Голема благодарност од името на целото семејство до сите. Сената го повикувам господинот Јордан Костадинов да ја прими плакетата за особени достигнувања во работата и развојот на Сдруженијето на пензионерите, како и афирмација на општина Радовиш. Денес пензионерите имаат голема причина да бидат и среќни и задоволни, затоа што оваа вечер го добивме највисокото општинско признание 6-ноемвриска награда. Со гордост истакнувам дека сме едно од најдобро организираните здруженија во Македонија и 4 години поред сме прогласувани како рекордери. Ова ние не ќе можевме сами како пензионери да го постигнавме, доколку ја немавме поддршката од локалната самоуправа, од општината Радовиш, предводена од градоначалникот Сашко Николов, кој секогаш е со нас и ги помага нашите активности. Представникот од семејството на дедо Дане Трајков посхумно да ја прими плакетата за учество во Народно-ослободителната борба на Република Македонија. Како внук на дедо Дане, да ја прими таа голема награда. Голема благодарност до градоначалникот на општина Радовиш и до сите советници. И сакам да те имам јас и срце го да ти го подам, пак не можам се Фока. Радовиш 2014, Адриан Мицевски, Макспорт, 13 голови. Најдобар голман, голманот на Млекара под сонце, Тони Андолиев Дола. За освоено 4-то место, наградата ја доделува господинот Александровски Цено. Освоено 4-то место, 20.000 денари, одложувалница Моцарт.